na čest i zadovoljstvo na ovoj svetol ден денес, кога го чествуваме ослободувањето на нашиот град Кавадарци во пресред на утрешниот празник 8 септември, независноста на нашата држава, да славиме, чествуваме уште еден значаен јубилеј за нас. 45 години од почнување со работа на нашата институција. По кој повод ја промовираме денешната публикација, насловена 45 години Локален музеј галерија Кавадарци. Активности во последните 5 години, 2017-2021 година. Во оваа публикација, почитувани, е ставен акцент на активностите во последните 5 години, како што спомена, 2017-2021 година, и представува сублимат на една успешна приказна во која главен лик е музеј галеријата, во соработка со градоначалникот господин Митко Јанчев и Советот на Општина Кавадарци. Во оваа ретроспективна јубилејна фотомонографија, збогатена со културни содржини, преку призмата на фотографијата, се илустрирани фрагменти, мигови од отворање на изложби, промоции, трибини, реализација на научно-истражувачки проекти, посети од ризницата на многобројните музејски збирнувања, огледало очи на сработеното. Активностите финансиски се поддржани од градоначалникот магистер Митко Јанчев со Советот на Општина Кавадарци и Министерството за култура на нашава држава, за што укажувам срдечна благодарност. А се во соработка со сродни институции од градот, нашава држава и надвор од неа. Музејските активности беа непречено реализирани, иако во втората половина на месец март 2020 година се соочивме со светска пандемија на коронавирус и криза која произлезе од COVID-19, која за жал се уште е присутна. Согласно уредбата со законска сила на владата на нашата држава, активностите од музејска дејност ги презентираме и ги презентираме со несмалено темпо, со редуцирано присуство на посетители, по потреба и онлайн, преку социјалната мрежа Facebook на музеот, портали и телекуќи од локален и национален карактер. Музеј галеријата Кавадарци е институција од областта на културата, основана 7 септември 1973 година, а со работа отпочнува на 6 септември 1976. И активно обстојува до ден денес како локален музеј галерија Кавадарци. Основна задача е да прибира, истражува, стручно и научно обработува, заштитува и презентира музејски материјал од сите области на музејската дејност. Има за цел да води едукативна и интерактивна комуникација со посетителите, при што ги запознава, презентира и популяризира културните вредности на нашето движно и недвижно културно наследство. Како обшт и непрофитабилен музеј, во него делуваат археолошко, историско, етнолошко, галериско и оделение за историја на уметност, трансформирани во стручна служба по месец август 2020 година. Останати служби кои делуваат се административна и помошно-техничка. Музеј галеријата е институција од јавен карактер, која покрај основната институција располага со два депанданти. Спомен куќата на родниот херој Страшо Пинџур во Ваташа и Музеј на мирис и вкус, отворен 2013 година, во чиј состав во 2018 е промовирана спомен соба на бардот на македонската изворна народна песна Никола Бадев. Локален музеј галерија Кавадарци даде и стручна и логистичка поддршка при реализација на проектот Вински музеј за регионот Тиквеш Кавадарци. Во текот на изминатите години, по различен основ, се случија кадровски промени, како во стручниот, така и во административниот дел. Овие кадровски промени во корелација со старите културни искуства даваат можност за нови иновативни решенија, кој се значен предизвик за еднината на Локален музеј галерија Кавадарци. Фотомонографијата, која денес е промовираме, почитувани, представува културна ризница на настани од музејска дејност.
плод на големиот ентузијазам на сите вработени во нашата институција. Представува тимска работа и заедничко авторство под моје уредувачко и менаджерско раководство. Секој во својата индивидуалност, разновидност и автентичен стилски израз. Фотомонографијата е со димензии 30 по 21 санти. Содржи 450 фотографии во колор со различни димензии на 164 страни. Поделена е по одделенија, со вклучени посети на изложби и со слики со биографии на вработените. Издавач е Локален музеј Галерија Кавадарци, Корица и дизайн, Раде Атанасов и Лјупчо Тануровски, лектура Билјана Галабова. Фотографиите се од архивата на нашата институција, а е печатена во Eco Color Company Кавадарци. Го повикувам господин магистер Митко Јанчев, градоначалник на општина Кавадарци, за да му го врачам првиот примерок на оваа фотомонографија. Само ја станува да го поздравам целиот тим кој што го имате работите и да се движиме во исти правец како до сега. И мислам дека ќе имаме што да правиме.